Бойко Борисов ја затвара агенцијата за бугарите во странство. По скандалот на деценијата кој Алфа на лице место го следеше, а во кој беа притворени претседателот на агенцијата и дузина негови соработници, бидејќи за пари издавале лажни документи за потврда на бугарско потекло, премиерот на соседната земја порачува дека оваа институција секако ќе биде затворена, а на Министерството за внатрешни работи, Министерството за правда и претседателството им наложил да се произнесат по ова прашање. Според бугарската влада, надлежностите што сега ги има агенцијата може да се поделат на неколку други државни институции. Овој потек на Борисов заедно со неговата изјава за ревизија на сите бугарски пасоши издадени на странци во изминатите 5 години предизвика известна недоумица кај македонските носители на овој европски документ. Од бугарскиот културен клуб меѓутоа велат дека причина за загриженост нема, барем нека оние кои ги почитуваат законите. Не може никако да се тангира врз обичните луѓе кои се или сега ќе почнуваат со процедура за вадење на бугарско државјанство, затоа што огромниот процент од македонците кои аплицираат за бугарско државјанство го прават веројатно тоа на легален начин со докажување на потеклото. Не само тоа, Младенов е убеден дека евентуалното затворање на контроверзната агенција само ќе ги забрза процедурите за добивање пасош. Задржување на документите од една година во Државната агенција, дури и повеќе, е само по себе скандално, затоа што законски рокот за издавање на првиот документ од Државната агенција е еден месец, а не една година. Значи тоа ќе мора да влезе во најмалку во рамките на законот. А ако се случи да ја затворат Државната агенција, тогаш тој чекор, првиот чекор ќе се прескокне и се ќе се одвива во Министерството за правосудие. Сепак аферата со агенцијата за бугарите во странство, освен што ја потресе Бугарија и во еден момент ја заниша владата на Борисов, само го потврди она за што јавноста со години зборува, дека огромен број македонци добиле бугарско државјанство со лажни документи за потекло, платени и по неколку илјади евра, а многумина од нив добивале и фиктивни адреси на живење во Бугарија. По неколку стотини биле заведувани во згради со 20 на станови, а имало и случаи кога тие биле заведувани дека живеат и на градските гробишта во Софија.